Охрабрувачки за Македонија е што евентуалната нова влада во Бугарија би имала и нов пристап во односите со земјава. Смета министерката за одбрана Радмила Шекеринска, коментирајќи го исходот од вчерашните парламентарни избори на кои победи коалицијата Продолжуваме со промените. Таа гледа и позитивен сигнал во кој изјавите дадени во изминатиот период за време на изборната кампања. Ние ќе го имаме истиот дух на добрососедство, на отвореност и истата желба да најдеме решение и да тргнеме напред. Мислам дека ако има пола од тој дух и на бугарска страна, како што го гледаме деновите, можно е да видиме и пресврт. Во меѓувреме Брисел останува посветен на проширувањето. Еврокомесарот Оливер Вархеј пред заседанието на Советот на министри за надворешни работи кое се одржува денеска, а каде една од темите е Западниот Балкан, изрази оптимизам дека отворените прашања помеѓу Скопје и Софија ќе бидат решени, а до крајот на годинава ќе се одржи и првата меѓувладина конференција. We have to move on with the enlargement policy which is our strongest tool. And for that reason, after the elections in Bulgaria and North Macedonia, we do hope to see quick progress on the ground. On our part, we are ready to pick up the work very, very quickly and also to finalize the still outstanding issue of having the first intergovernmental conference with North Macedonia and Albania still this year. Билатералните односи помеѓу Македонија и Бугарија, евроинтеграциите и добрососедството се темите за кои разговарале и шефот на дипломатијата Бујар Османи, кој утрово се сретна со својот бугарски колега Светлан Стоев од техничката влада во Софија. Истовремено ја поздравивме подготвеноста за динамизирање на работата на заедничката мултидисциплинарна експертска комисија за историски образовни прашања, со надеж дека комисијата во наредниот период ќе изнајде начини за постигнување на конкретни резултати, кои се во интерес на двете страни. Напиша Османи, кој од денеска престојува во дводневна работна посета на Брисел, каде што ќе учествува на неформалниот состанок на шефовите на дипломатиите на земите членки на процесот за соработка во југоисточна Европа. Таму се сретне и со шефот за надворешна политика на Европската Унија, Жозеп Борел, кој пак на Твитер напиша дека ставот на Унијата е непроменет, како за Македонија, така и за Албанија. Земји кои според него дале многу и очекуваат што поскоро да ги одржат првите меѓувладени конференции.